Ти уште една шопази, еве го. Еве го по 260 и некоја минута убав погодок во својата трета шанса, а Бази погодува добро изведен корнер на новакот Николов и еве го, а Бази во 52-та минута пона претходна негова шанса Македонија го отвора резултатот. Убав погодок, добро изведен корнер на Николов, многу чувство, добар удар со глава на Бази. Рекој дека е во добра форма Луа на Бази за екипата на Сент Гален.